заклучивме дека институциите постапувале така што не обезбедиле издржани квалификации или објаснување на квалификациите и квалификаторните елементи на кривичните дела за кои лицата се обвинети и потоа осудувани, не се погрижиле во целост да обезбедат докази засновани на факти кои ќе потврдат вината на тие лица и исто така во однос на казнената политика, сите тие лица цело време биле во притвор, а примената е максимално строга казнена политика, така што изрекувани се секогаш најтешките казни без да се води сметка за личноста на лицата за кои се изрекуваат тие казни.